Здраво, другарчиња! Добре дојдовте во новиот серијал на приказни од светот на Биби. Приказните на мама Ана. Ова се приказни што мајка ми ми ги чита секоја вечер пред спиење. Да, да. Приказни кои ми помагаат полесно да заспијам. А верувам дека ќе ви помогнат и вам, мили другарчиња. Брзо, брзо, брзо да отпатувате во прекрасната земја на соништата. Една дождлива вечер, кога од сивите облаци паѓаа големи капки дожд и тропаа на прозорецот, Биби се подготвуваше за спиење. Биби ги облече пижамите, легна во нејзиното топло, меко креветче, го гушна виолетовото мече и ги затвори очите. Но не можеше веднаш да заспие, иако беше мошне уморна. Драги родители, приказните на мама Ана ќе ги најдете на мојот YouTube канал. Да, да, се што треба да направите е да ги пуштите и да се опуштите, чекајќи вашето малечко да заспие. Ве сакам!